Сосема неочекуван како изложувач, кинескиот државен производител ГАЦ на Салонот на автомобилите во Париз ги лансираше своите европски амбиции. Заради тоа посетителите не можеа да го одминат новиот Aion 5 без да го свртат погледот кон него. Представен пред некој месец како кросовер наменет токму за европскиот пазар, овој модел располага со скриени карактеристики за кои Кинезите не знаеа или не сакаа да кажат нешто поконкретно. Информациите главно се вртеа околу тоа дека се нови и имаат уште многу што да разберат за пазарот. Она што се знае дека овој електричен кросовер ќе започне да се произведува следната година, можеби и во некој погон во Европа, за да се избегнат давачките, што е дел од долгорочната стратегија на компанијата.